Улицата Абас Емин во Охрид со месеци е бојно поле меѓу жителите и работниците кои ја реконструираат. Граѓаните се револтирани оти велат дека секојдневно се соочуваат со застој, непроодност механизација која им ги блокира приодите до домовите, проблеми со водоснабдувањето. Последниот инцидент се случи вчера попладнето, откако камион ја блокираше улицата без никакво известување, информираат граѓаните. Еден саат жителите и минувачите немале никаков приод, а возачот одбивал да го тргне камионот. Значи, вистина не е фер ова. Во една година тука ми живее зетот, идам, значи, сигурно преку 50, 60 пати да чекам овде вака со сата, никако не може ни да излезам, ни напред, ни назад. Значи, улицава е нон-стоп блокирана. Жителите се жалат дека изградбата на улицата трае премногу долго и бараат од локалната да се забрза овој процес. Та со роба идам, влечкам на раце. Значи, не поштено работење на фирмава. Вистина не е убаво. Вистина не сме задоволни, да се убрза, мислам дека подобро би било. Реконструкцијата на улицата Абас Емин започна уште во 2020 година. На самиот старт на проектот од локалната самоуправа рекоа дека ова е еден поголем инфраструктурен проект кој што ќе бара подолг временски период и поголемо трпение од жителите. Од фирмата подизведувач велат дека работата на оваа улица трае подолго поради самата местоположба, а најмногу поради многобројните диви приклучоци на вода. Информираат дека до стартот на сезоната реконструкцијата на улицата ќе биде комплетно завршена.